Многу штета има. Штета има. Последица ќе биде на многу луѓе. Непријатен мирис и денес се чувствуваше околу напуштените штали во Скопско-Трубарево. Луѓето слободно се движат и во првата линија околу изгорениот објект, иако имаше препорака да се евакуираат. Ме гребе грлото помалку. Ме гребе грлото, да. И јас сум хронично болна со астма, со дихикардија на срцето, на осеќам на очите печење. Сега се прави операција на левото око, на десното око. Приватни евра дадов, плюс другото око не гледам. И штетна е. И што сега што имаме на целата мака, што сме си насадиле пиперче, патлижанче дома, да јадеме сега, ние тоа да го корнеме, да го фрламе. Не смееме да јадеме ништо. Имаме и луѓе кои што имаат сега со оглед на оваа ситуација хипертензивни кризи, имаат покачен крвен притисок. Тоа е, значи луѓето се силно вознемирени. Тоа е првиот впечаток овие 2 дена. Значи ние им даваме препораки да не излегуваат од дома, согласно тоа што насоките кои што ги кажа Министерството за здравство. Излегувањето надвор да биде само со маска и да биде сведено на минимум, само за неопходни работи. Не пречеше, деца тука играат топка, ова, она, преч. Нон-стоп камиони со шишиња, празни во кеси. Камиони пуни. И други камиони едеа, не се знаеше што се носи, како се носи. И не знам кој дозволил века таков шут да се носи, таков отпад.